Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Слушајте ми го зборот. Ова еден ден ќе стане народна поговорка. Од изборите не се бега. Навистина, конечно добивме датум за избори. Постојано чекаме некаков датум и конечно и овој датум го дочекавме. За 30-тина дена, за еден месец, граѓанките и граѓаните на Република Северна Македонија ќе имаат можност да изберат кој и како ќе ги води во наредните 4 години. Се разбира, освен ако немаме уште некои предвремени избори во меѓувреме. Треба една работа да запомниме. Доколку се придржуваме до мерките за заштита од коронавирусот, било да одиме во гранапче или да одиме на избори, тие може да бидат безбедни наши патешествија секојдневни, а се разбира и на тој свечен ден на изборите. Значи, доколку се придржуваме до мерките, нема опасност од коронавирусот. Но, изборите сами по себе можат да бидат загрозени од стравот кој одредени политички структури ќе се обидат да го наметнат од коронавирусот, додека подземно ќе си ги бодрат своите солдатески да гласаат. Значи, граѓанките и граѓаните, ако сакаат да одлучуваат за својата иднина и ако се придржуваат до мерките, можат безбедно да гласаат и да ја одведат нашата земја, нашата заедничка земја, во безбедна иднина. Тоа е многу важно да се запомни и се разбира, стискајте заби, стискајте палци, не чека 30-дневно цунами од лажни вести и говор на омраза. Добро, тоа и го видовме и до денеска и ќе го издржиме и во наредните 30 дена. Важно е, изборите се закажани, конечно. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.